Од потребните 550 вработени, Клиничка болница Штип во моментот има само 420. Тоа значи дека се јавува недостиг на вработени, и тоа за 130 лица. Периодов се разговара со Министерството за здравство со цел да се вработат нови 33 лица, кои нема да бидат доволни, но се повеќе од потребни. Новиот директор на Штипската клиничка болница, доктор Влатко Захариев, посочи дека до крајот на неделата заменик министерот за здравство треба да оствари посета во Штипската болница и да се откочи процесот со кој ќе можат да се вработат нови лица. Недостиг на кадар има на сите оддели. Недостиг по систематизација во Клиничка болница Штип во моментот треба да има 550 вработени. Фактичката состојба покажува дека ние имаме 420, значи 130 вработени ни фалат. Така да тие 33 се многу мала бројка, но мислам дека ќе бидат доволни за негде алармантно кај што треба да некој вработен да се прераспредели. Дополнително, докторите од Штипската болница имаат договори за соработка со помалите здравствени установи каде одат на помош. Ова е заради фактот дека недостиг има и во останатите болници, а треба да бидат опслужени соодветно сите пациенти. Да, анестезиолозите се дефицитарни, значи тројца анестезиолози имаме, до пред недела, до пред 10 дена беа двајца, бидејќи едната колешка беше на породилно. Сега се тројца, од кои што двајца дежураат и имаме по некое дежурство, значи во соработка со анестезиологи од Скопје, доаѓаат и колеги од Скопје за да покријат некое дежурство во Штип. Значи, нашите специјалисти од цела клиничка болница, значи, имаат потпишано договори во помалите здравствени установи за соработка во смисол за не за правење процедури, туку за прегледи, медицински прегледи да можат да вршат. И тоа се одвива, значи, билатерално договор помеѓу Клиничка болница Штип и помалите здравствени установи. Тие поднесуваат барање, ние одобруваме ако сме во можности, нели, за да не го нарушуваме и процесот на работа и во нашата болница. Каде што имаме услови за да одат нашите специјалисти, тие им одобруваме да одат. Последните вработувања во Штипската клиничка болница беа кон крајот на минатата година, а требаше во меѓувреме да има и нов конкурс за вработување. Реалната состојба минатата година покажа дека има доволно заинтересиран медицински кадар кој би можел да се вработи во болницата. За тоа говори фактот дека за 16 слободни места лани се пријавија дури 61 лице.